Да му благодариме на Бога, кој ни дарува победа преку нашиот Господ Исус Христос. Подвигот е Негов, а венците се наши. Возлюбени празниколјупци, Воскресението Христово е коренот на нашата вера. Во нашиот живот се е насочено кон ова се победна вистина. Преку тој спасоносен настон се удостоивме да учествуваме во тајната на верата, во тајната на надежта и во тајната на љубовта. Со Воскресението се се исполни со праведност, мир и радост. Преку личноста на Богот човекот триумфираше животот, а смртта стана вистинска паска, реален премин од ништожност и темнина во живот. Затоа, кој верува во Него, нема да се пострами, туку ќе добие венец на животот, кој се надева во Него, ќе добие голема слобода, зашто тој е нашата надеж, и кој пребива во љубовта, пребива во Бога и Бог во Него. Навистина, нема поголема вест за човештвото и светот од нарадосната вест за победата на животот на смртта. Со тој неповторлив настан, Бог ни објави дека се ново создава и дека кој е во Христа, тој е и ново создание. Возлюбени во Христа воскреснатиот, овој голем ден е дар Божи, дар кој треба да го препознаеме, дека ништо не завршува со воскресението и смртта, туку дека денот на воскресението постана ден на животот. Тој настан ја откри смислата на страдањето, но и потребата од благодарење на нашите животи во секоја помисла и збор и при секој чекор и дело. Само така, ќе се здобиеме со удел во вечниот живот, кој ни се открива и дарува во Христа воскреснатиот. Со своето страдање, тој не научи како да страдаме, а со своето прославување ни даде можност да се прославиме во Него, вели светиот Григори Богослов. Возлюбени чеда во Господа, сега, кога веќе ни е откриен вечниот живот, да не бидеме упорни во омразата и злото, туку да бидеме постојани во покаянието и простувањето, во возражувањето и трпението. Нашите молитви да ги внесеме во ризницата на срцето и од него пак и пак не само да го изговараме Христовото име, туку со нашите постапки да ги исполнуваме Христовите пораки. Оти оправдани се само оние што постапуваат по сите заповеди и повелби Господови. Впрочем, не секој што вели Господи, Господи, ќе влезе во Царството Небесно, туку оној што ја исполнува волјата на Отецот Небесен. Затоа, да не се сакаме со зборови и јазик, туку со дела и вистина. Да се молиме во мир, но и со мир да излегуваме во светот. Зашто не би можеле вистински да се радуваме, ако се уште грешиме и ако не сме помирени со Бога? Не може да има мир, правда, доколку другите ги онеправдуваме, ниту мир, доколку самите не сме исполнити со мир. Нашиот живот треба да стане воскресение и тоа по мерата на нашето поканичко преобразување, во кое ќе се покажаме мртви за гревот, а живи за Бога во Христа Исуса, нашиот Господ. Возлюбени чеда на Мајката Охридска Македонска Црква, животот на сите вистински следбеници на Христа е исполнет со искушение, со духовни падови и подеми, со крст, но и со воскресение. Нашиот народ и нашата Охридска и Македонска црква се сведоци за тоа ни сета своја историја досега. За жал, еве и по 60 години црковно оправданата постапка на македонскиот православен народ е дочекана со неодобрување преку селективното и пристрасно разбирање на каноните, кои се толкуваат и преминуваат по нечија дневна потреба. Но ние не губеме надеж и веруваме дека со помош на Семилостивиот ќе ни се врати местото во Всеправославното семејство. Затоа трпеливо молиме, бараме и чукаме на портите од срцата и совеста на нашите православни браќа. А што бараме? Бараме да не признаат дека сме тоа што сме биле, чеда на своја вековна црква, во која исповедаваме и живееме според верата на апостолите и на светите отци,
верата православна, верата што ја утврди Вселената. Со Божја помош, а по молитвите на Свети Климент Охридски, нашиот патрон, да продолжиме по патот на Господа, да ја чуваме чистотата на верата, единствено во Црквата и меѓу нашиот народ, да ги чуваме и браниме духовните и националните вредности и посебности, знајќи дека сегашново време не е ништо спрема славата што треба да ни се открие, дека и дека ништо не може да не оддели од љубовта кон Бога и од она што е нашето македонското. Верата во Воскресението е избор на трпение, љубов и надеж. Затоа и на овој и на секој велик ден, радосно сведочајќи ја спасоносната вистина на Воскресението, да објавиме и меѓусебно да се поздравиме со мироносните зборови: Христос воскресна, на вистина воскресна.